Јас сум Југо Милошевски, учесник во автомобилски натпревари во Македонија, странство, картинг натпревари, а една сезона и мотоциклизам. Првите почетоци со овој спорт се 90-тите години, кога се отвори првиот картодром во Македонија. Прва трка 2001 на Водно за ослободување на Скопје, а прва трка од државниот шампионат Пониква 2002. Па, како најинтересна трка би ја издвоил трка која ќе ја памтам цел живот, Крушево, брдски натпревар. Во сабота на тренинзите имав еден тежок удес, паднав во провалија. Со тимот мој колата преку ноќ ја направивме и у неделата завршив на трето место. Оваа сезона настапувам со автомобилот Корса А 2001. Па, омилен автомобил би го Ланча Делта од групата Б. Па, како и на сите, омилена патека, Водно. Оваа сезона настапив на неколку натпревари како гостин на косовскиот шампионат, на брдскиот и на слалом шампионат. Па, оваа сезона би ја издвоил како моја најуспешна сезона, со оглед на тоа дека немав ни еден дефект, сите трки ги завршив, а на повеќето трки бев и во генерален пласман подобар многу од возила од посилните класи. Па за следната, ако нема македонски шампионат, останува Косово и некоја трка од ЦЕС шампионат. Па за крај би сакал да им се заблагодарам на сите оние кои помогнаа во изградбата на ова возило, пред се на автосервисот Дикле, на Опел сервисот Кардаш и на Попе Компани кои ме поддржаа во сезоната која помина.